Околу 45 тилјади пензионери кои покри пензијата остваруваат и дополнителни приходи, ке мора да се регистрираат во електронскиот систем на Управата за јавни приходи. Обврската ке важи и за старите и изнемоштени лица, но и за оние кои никогаш во животот немале пристап до интернет. Тие, како што велат од УЈАПА, помош ке може да побараат од мобилните даночни екипи. УЈАПА засега од обврската за електронска евиденција ги ослободи пензионерите кои примаат само пензија преку фондот за пензиско осигурување, а кои немаат дополнителни приходи. За нив електронската евиденција ќе почне 7 години подоцна, односно во 2025 година. Тоа значи дека во даночните периоди од 2018 до 2024 година пензионерите кои не оствариле друг приход освен пензија се ослободени од било каква обврска кон Управата за јавни приходи со годишната даночна пријава. Инаку, до сега во даночниот електронски систем се пријавиле близу 300.000 граѓани или една третина од вкупниот број на даночни обврзници. До 31. декември 600.000 корисници ќе мора да се евидентираат електронски, а испечатената потврда лично да ја донесат во една од подрачните единици на Управата.